Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Марш по повод 16 дена активизам за борба против насилство врз жените денеска се реализираше во Штип. Бројките покажуваат дека расте процентот на пријави за семејно насилство, но дури 70% од жените се откажуваат од кривично гонење. Последни подготовки пред официјално во Штип да започне новогодишната магија. Се поставија типските куќички на шеталиштето Ванчо Прке, а од понеделник има најразлични содржини за сите генерации. Да не се користат петарди за Нова година и празниците. Министерството за внатрешни работи со апел до граѓаните да бидат внимателни и безбедни. Штипјани согласни дека употребата на петарди може да има страшни последици. Граѓаните со нетрпение ги очекуваат намалените цени на производите за Нова година. Велат, за празниците цените на производите треба да бидат согласно буџетот на граѓаните. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.